Почитувани сограѓани, денешната пресконференција во врска со нарушениот подпишан кодекс, кој го подпишавме сите политички партии и кандидати за градоначалник на Општина Делчево на овие локални избори. Поточно синоќа, од страна на политичката партија на ВМРО-ДПМНЕ, веројатно да си ја покажат својата сила и моќ, повторно го узурпираа просторот, оставен за рекламирање на кандидатите за градоначалник и политичките партии на Општината, не оставајќи никаков простор за преостанатите политички партии и кандидати за градоначалник на Општина Делчево. Ова сигурно ќе го иритира и Социјалдемократскиот сојуз, така да и тие, за да не останат незабележани, ќе си ја покажат својата сила и моќ и истите ќе кренат по постапките на политичката партија на ВМРО-ДПМНЕ и ќе почнат да ги уништуваат постерите или ќе ги излепуваат пак постерите на ВМРО-ДПМНЕ. Така да сето тоа за мене едно неблагодарност кон обшественото добро што го даваме ние кандидатите за градоначалници на Општина Делчево. За мене е тоа малограѓанщина и некултурно несвоје на симпатизерите и активистите на двете политички партии. Ги повикувам релевантните фактори, Обшинската изборна комисија, ОПСЕ, јавното обвинителство, МОСТ и МВР, да преземат соодветни действија и мерки по повод овие случувања. Што се однесува до јавната дебата што ја баравме кандидатите за градоначалник на Општина Делчево и која прифативме да истата се одржи, освен кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ Дарко Шектанси, кој покажа тотална незаинтересираност за оваа дебата. Веројатно дека истата нема да се одржи од причини познати само за него и на Делчевската телевизија, која не сака да има на таква емисија. Или пак Дарко Шектански не сака да се јави во една таква емисија, во која што треба да ја образложи својата програма, веројатно која истата тој не ја напишал или пак некој друг му ја напишал. На крај ве повикувам сите граѓани на Општина Делчево да излезете на 24 март, да го дадете својот глас за личноста за која вие сметате дека е подобра за Општината, за личноста која знае да направи нешто во Општина, за личноста која има направено дела и кој зад кого стојат дела, да гласате за мене, Николчо Николовски, кандидат подреден број 11, да продолжиме таму каде што застанавме.